Име на предметот: уметничка слика „Поле со афиони“. Современа уметност, автор Лазар Личеноски, роден во Галичник. Личеноски е еден од позначајните македонски ликовни уметници кој создавал во импресионистички стил. Период и датација: крај на 50-тите години на 20-тиот век. Потекло: депоза дела од современата ликовна уметност, изложена во Одделот за современа уметност на Националната установа Завод и музеј Битола. Материјал и техника: маслени бои на платно. Димензии: 35 на 39 сантиметри. Кратка приказна. На сликата е претставен пејсаж со афионови насади. Во предниот дел е претставена нива со зрели афионови растенија. Во долниот дел слободно претставени лисјата и стебленцата, насликани се со слободни и брзи потези, а на горниот дел многу цутови на афионовите растенија ја красат оваа слика. И афионовите цветови се слободно насликани со брзи и енергични потези на четката. Во позадината се чувствува далечина на поле кое завршува во подножието на планината. Планината е од едниот крај на сликата до другиот, како што е и нивата со афионовиот насад. Небото е светло и го најавува раниот, чист, убав и спокоен летен ден. Сликата е весела, полна со живот и воспевање на раскошот на природата. Употреба: сликата е изложена во одделот на постојаната поставка на Битолскиот музеј и е важна за следење на развојот на културата и творештвото во Битола и афирмација на институцијата Национална установа, Завод и музеј од Битола.